На денешната средба со претседателката Грабар Китаровиќ заклучивме дека билатералните односи меѓу Република Македонија и Република Хрватска се пријателски, без отворени прашања, а потврда за тоа е и реализацијата на денешната официјална посета. Разменивме мислења за актуелните состојби во нашите две земји, за состојбите во регионот. Разговаравме за евроинтеграцијскиот процес на Република Македонија, при што изразив уверување дека Република Хрватска ќе продолжи како и досега да го поддржува овој процес и ќе ни биде глас во европските институции, дека исто така ќе продолжи поддршката и соработката што ја имаме за да Македонија еден ден стане членка на НАТО и тоа исто да го афирмира во институциите каде што е членка Хрватска. Новата стратегија за проширување на Европската комисија, која неодамна беше и дополнета со позитивната препорака за почнување на преговори од Европската комисија, е позитивен сигнал за преземање на одлучувачки чекори на Република Македонија, определување на датум за почеток на преговорите за членство на Советот на Европската унија во јуни. Еден од клучните елементи на стратегијата е дека процесот на пристапување ќе остане процес кој ќе се засновува на заслуги. Во тој контекст ја поздравуваме хрватската подготвеност за помош и поддршка на земјите кандидати и потенцијални кандидати во исполнувањето на неопходните услови. За поздравување и конструктивниот став на Република Хрватска дека билатералните спорови не треба да бидат пречка кон евроатлантскиот пат. Во нашиот регион постои позитивното искуство за паралелно движење на преговарање и наоѓање заедничко решение за отворено прашање. Тоа е примерот помеѓу Република Хрватска и Република Словенија, кој може да се примени и во случајот со Република Македонија. Во оваа прилика би сакал да се заблагодарам на Република Хрватска за помошта што ја имам од нивна страна за справување со мигрантската и бегалската криза. И ние сме благодарни на тој партнерски однос во соочување со еден предизвик кој го зафати целиот наш регион. Со претседателката Грабар Китаровиќ разменивме мислење и за можностите за соработка во други сфери од заеднички интерес. Сметам дека постои неискористен потенцијал, особено во нашата економска соработка, и очекуваме трговската размена оваа година да биде многу поголема од минатата година и барем Хрватска да биде петтиот наш трговски партнер. Разговаравме и за положбата на македонската заедница во Хрватска и на хрватската заедница во Македонија, кои се фактор кој ги поттикнува, збогатува и продлабочува пријателските односи меѓу нашите две земји. Силна потврда за посветеноста на Република Хрватска, заедно со Република Словенија, е за нашиот регион е и процесот Брдо-Бриони, чиј состанок на лидери ќе се одржи утре во Скопје. Процесот Брдо-Бриони останува единствена автентична иницијатива која поттикнува политички дијалог меѓу земјите од регионот и преку која се слуша гласот на регионот во Европската унија. Верувам дека пријателските односи меѓу Република Македонија и Република Хрватска ќе послужат за пример во тој контекст на регионална соработка и поттикнување на иницијативи кои доаѓаат од страна на процесот Брдо-Бриони.